Втората недела од февруари се одбележуваат денови на бракот, институција која носи многу задоволства и љубов. Не, не знам. Нема штеја има, нема штеја. Ајде. Нема пари и ќе има и кавга. Каде нема љубов, нема ни брак. Врвот на искрената љубов. Сметам дека во браковите има љубов и толеранција. Од искуство, 41 година. Кај нас во регионот годишно се склучуваат над 1000 бракови, од нив некои траат долго. Па 47 години сме у брак ние со Цвета и јас заедно. И запознавме се нормално у младите години, кога е време да се ствара брак. Само ние тогаш ги стваравме браковите малку во помладите години. Да речеме, Цвета имаше 18 години, ја имав 23 години. Има ли проблеми? Нормални проблеми со деца, со тоа. Имало е, ама се надминува. Толеранција треба и да попушта еден на друг. Но некои проблемите можат, а други не можат да ги прескокнат. Тогаш темелот на општественото живеење пука. Оттука и разводи има се повеќе, вели статистиката за Светскиот ден на браковите. Имено, на секои два дена во регионот пропаѓа по еден брак. Вкупно, за една година тоа се 134 разводи. Најмногу вратени венчални бурми во регионот има во Кочани, 35, следува Штип со 31, Делчево со 21 и Виница со 17 разводи. Во останатите општини од регионот бројот на разводи се движи од еден до девет. Каде има рози, таму има и трњe, велат некои за браковите, но кај нас трња има се повеќе. Каде ли исчезнаа розите?